Спортскиот центар Джексон во Штип доживеал многу бурни, но звездени моменти кои прикажуваат за многобројните спортски настани. Се играло кошарка, ракомет, одбојка, се одржувале турнири во борење, во бокс, за да денес својот зенит го достигне малиот фудбал преку фудбалската школа на Мал Ајакс. 9 години макотрбно деноноќна работа и само труд во калење и челичење на некои нови фудбалски дечки. Ова е мал јубилеј, но сепак голем за нашиот клуб. Славиме 9 години од постоењето. Фактички по наша иницијатива на мене и на Владко Манев, точно пред 9 години се договоревме да го формираме фудбалскиот клуб Мал Ајакс, благодарение и посеќавање на фудбалскиот клуб Мал Ајакс, кој жареше и палеше во малиот фудбал во низ Македонија. Меѓутоа, ние не сме веќе фудбалски клуб за мал фудбал, веќе во нашиот клуб членуваат повеќе од 100 деца, од 100 фудбалери од генерација 2010 помали и до 2005 година. Истата година, 2009 е формиран и футсал клубот Мал Ајакс, кој успешно се надпреварува во првата футсал лига. Исто можам да кажам дека фудбалскиот клуб Мал Ајакс има професионални тренери, професори, тренери со лиценци кои успешно ги обавуваат тренинзите на овие дечиња. Сите овие дечиња се надпреваруваат и во Лигата, пионерската лига под организација на Фудбалската федерација на Република Македонија. Мал Ајакс е бренд кој што ја продолжува традицијата преку футсал екипата која настапува во првата футсал лига на Македонија. Од 2009 сме во првата лига, успешно се носиме, секако финансите представуваат и за позначајни резултати, додека не се најде некој генерален спонзор, ќе се надпреваруваме, ќе клубот да биде секој пат во прва лига, да можеме да го одржаваме клубот. Додека со децата знаеме дека секогаш младите играчи донесуваат многу за спортот и во Македонија, па дај Боже и во странство. Еве, ние може да се пофалиме дека од нашата школа од 2009 Михаил Маневски, кој што е член на Брегалница од 2009 до 2012 година беше член на Мал Ајакс, првите чекори ги направи овде. Бојан Миловски, кој е сега во Работички, кој беше во Азербејџан, репрезентативство U19 исто со Михаил Маневски, од 2009 до 2014 беше во овој клуб. Тие се деца почетни, првите чекори што ги направи овде и што направи голем успех. Се надаме од овие деца овде, еве гледаме ги има во голем број, дека ќе испаднат уште поголеми таленти за репрезентацијата на Македонија, за пространство и највише знаеме за да придонесат во нашиот град, да направиме добри успеси во фудбалот. Со превземањето на спортскиот центар Джексон значително се подобри условите за тренинг и престој на играчите. Откако го владееме Джексон, децата имат многу поголеми услови, за разлика од овие што ги спомнав, тренираа на асфалт, тренираа во сала. Сега со овие вештачка трава, со овие услови кои што го имаме Джексон на владење од сабајле од 8 сата, кога почнеме до касните часови, се работи многу индивидуално, посебно во групички, така да мислам дека во кратко време ќе излезат големи таленти од овој спортски центар. Јубилејот на Мал Ајакс се сопадна со рекордните 9 постигнати голови на Владко Манев во дресот на Брегалница. Друго време беше тоа, јас многу не се гордеам со тие 9 гола, бидејќи Брегалница таа година беше во трета лига. Дај Боже да беше во прва лига тие постигнати 9 гола, сигурно ќе беше поголема гордост, но сепак 9 гола Брегалница го играше во трета лига. Ги постигнавме, Брегалница таа година влезе без пораз. Сепак сакам од овие дечиња некој да ме надмине, да даде 10 гола, да биде поуспешен од мене. Во прва лига, па така ајде да кажем, ако не во Мал Ајакс, нека биде во Брегалница. Теренот беше претесен за сите членови на Мал Ајакс, кој ужива во оваа фудбалска магија, која беше зачината со вистински огромет како официјална објава за 9 годишниот јубилеј на екипата на Мал Ајакс.